Високата цена на мазутот и на геотермалните води го намали оранжериското производство на зеленчук во земјава. Не е поразлична состојбата ниту со кочанските и виничките оранжерии, иако се лоцирани покрај најбогатите со термална вода извори. Од групацијата на оранжериско производство велат дека работат со загуби и дека производството го димензионираат само за домашниот пазар. На извоз и не помислуваат, бидејќи не се конкурентни со цените. Математиката е едноставна. Производителите пресметале дека за производство на килограм домати е потребно 1 килограм мазут. За истата количина домати е потребно 1 кубик геотермална вода со 78 степени Целзиусови топлина. Тоа значи дека остварениот приход ги покрива само трошоците за загревање на оранжериите. Од што да се покријат издатоците за семе, плати, ѓубрива, амбалажа? Познавачите на состојбите во оваа сфера велат дека доколку цените на термалната вода се пониски, стопанствениците ќе остварат двојни ефекти. Ќе се оствари подинамичен развој на оранжериското производство и зголемување на површините под стакленици. Тоа ќе значи поголемо производство и ориентација кон извоз. Трета придобивка би била ангажирањето дополнителна работна рака и ублажување на проблемот со невработеноста.